Добровечер. Вечерва сме во селото Смојмирово. Еве не тука до споменикот на Јане Сандански, еден од дејците на македонскиот непокор. Денес е исто така еден светол ден, 11 октомври, исто така символ на македонскиот непокор. 11 октомври, символ кога пукна првата пушка во Прилеп при Куманово, исто така, значи, против бугарскиот окупатор и борбата, вековната борба на македонскиот народ. Споменикот и 11 октомври и посета на граѓаните на село Смојмирово. Ја презентиравме нашата програма „Од врата до врата“, разговаравме за нивните проблеми, ги има многу, значи и комунални, и инфраструктурни, и осветлување, и асфалтирање, и рехабилитација на улици, и други проблеми. Разговаравме за начинот на кој може да се реши, на кој може да се помогне. Побаравме нивната поддршка да излезат, значи, да им покажат дека не ги поддржуваат претходните кои 4 години владееа и да ни ја дадат довербата за наредните 4 години за бројот 7, да излезат на 17 октомври масовно и да ни ја дадат поддршката за бројот 7 за кандидатот за градоначалник на ВМРО-ДПМНЕ и советничката листа на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.